Znači, to je ono gledat će na televizija Nova, Savara Strumic, Ocekot za prevencija, Denaskavo Gevgelija organizira jedna akcija preventivna za, pod naslov Movar za građanite, za što stanova zborke čujemo od portparolkata na Savara Strumic, Aleksandra Trajanova. Dobar den, najnapred pozdrav do gledačite, blagodarno za to što ne udostojite denes da ja snimite ova naša aktivnost. Znači, denes na ovde vo Gevgelija, policijski službenici od Odsekot za prevencija pri Savara Strumica i od Odelenijeto za vnatrešnje raboti Gevgelija, je realizirat preventivnata aktivnost МВР за граѓаните, заедница, доверба и одговорност. Факт е дека граѓаните се оние кои најдобро знаат со кои предизвици се соочуваат во заедницата во која живеат, па затоа денес преку непосреден разговор со нив, делење на летоци, па и презентирање на дел од опремата која користат полициските службеници, ќе ги потенцираме потребите од градење на партнерство помеѓу полицијата и заедницата, бидејќи само со заедничко идентификување, анализа и долгорочно надминување на тие проблеми, може да постигнеме поголема безбедност. Но оваа кампања претходат низ за превентивни активности кои ги реализиравме во годините наназад. Пред се овде би ги споменала безбедно лето, стоп за возење под дејство на алкохол, паркирај совесно, паркирај одговорно, и јас и ти сме пешаци и многу други. Овие превентивни активности покажуваат дека се подобрува безбедносната состојба, а тоа го потврдуваат и податоците на Одделението за внатрешни работи Гевгелија, каде што во 2022 година бележиме намалување на бројот на сообраќајни незгоди споредбено со предходната. Имено во 2021 биле пријавени 139 сообраќајни незгоди, а во 2022 се пријавени 129. И со оваа активност денес покажуваме дека полицијата треба да биде видлива, дека таа е сервис на граѓаните и дека само со градење на заедничка соработка и доверба ќе доведеме да се зголеми безбедноста која што е од заеднички интерес за сите нас. Ви благодарам.